Dame i gospoda, vo jedan prekrasen proleten majski den na ova gospodovo 99. leto, od Sjedinjenih Američkih Država vo našava mala, miroljubiva tatkovina Republika Makedonija, vo gradov na svetskata solidarnost Skopje, пристигна една од најредките и најрадосните вести, што со својата содржина го прави среќен и горд секој граѓанин на Република Македонија. Веста гласи: Американскиот биографски институт му го додели милениумскиот медал на честа на професор доктор Лјупчо Ајдински од Скопје, Република Македонија. За најголеми хуманистички и професионални достигнувања во последните 100 години, како избран поединец на светот. Дами и господа, по тој повод на адреса на лауреатот господин Лјупчо Ајдински пристигнаа многубројни честитки и телеграми од земјава и од светот. Во оваа пригода ја издвојуваме следнава. Зборот «Благодарам» е премногу мал за вашата хуманост и несебична работа со ментално ретардираните лица. Ние, родителите на деца со ментален хендикеп, сме горди на вас. Златниот медал на честа нека ги краси вашите гради. Почитувани посетители, драги пријатели, особена чест и задоволство ми е да го поканам нашиот македонец, избраниот поединец на светот, за ова пригода председател на Организационниот одбор на одбележувањето на Златниот јубилеј, господинот Лјупчо Ајдински, да повели на сценава со милениумскиот златен медал на своите гради. Дали го имате? Да. Еве, ќе го поздравиме со тој медал на неговите гради и тој во својство на председател ќе ве поздрави и ќе проговори за повеќе деценискиот третман на хендикепираните лица во Република Македонија. Повелете. Драги пријатели, пред се заблагодарувам на тие топли зборови и на вашето одобрување. Тоа што ја добив оваа награда не е само моја, таа е и на моите соработници, на моите колеги дефектолози кои заедно работиме овие 50 години и ја само така осеќам, тоа е награда на Република Македонија. Дозволете ми сега накратко само да изнесам развојот на заштитата, образованието и рехабилитацијата во овие 50 години на листа со пречки во развојот во Република Македонија.